Цела една конвенција насловена Виенска, испишана на 20 страници, ја дефинира дипломатската мисија на конзуларните представници. Ако првата точка се однесува на заштитата на интересите на државата што конзулот ја представува, втората предвидува унапредување и развој на трговските, економските, културните и научните односи помеѓу двете земји, како и унапредување на секој друг начин на пријателските односи помеѓу нив. Во останатите уште 65 членови од конвенцијата детално се образложуваат надлежностите, правата и обврските на конзуларните представници. Во сите нив се задржува лајтмотивот дипломатите да вложат напори за продлабочување на трговско-економските односи. Битолските почесни конзули или барем поголемиот дел од нив, како се уште да не ја прочитале конвенцијата која ја уредува нивната положба, привилегиите, имунитетот и општествениот статус не се единствените придобивки од дипломатијата, или барем не треба да бидат. Со чесни исклучоците кога напорите за градење мостови помеѓу земите представнички и Македонија биле признати и наградени, ретко кој од почесните конзули во Битола на дело го посведочил напорот за силен ангажман во воспоставувањето на квалитетни односи на земјата што ја представува и градот во кој живее. Иако доаѓаат од средина која ја познаваат подобро од странските представници во главниот град, се уште не успеале да придонесат забележително во она што на Битола и е најпотребно – економско заживување. Перспективите, можностите и поволностите за инвестирање во градот и околината остануваат нечуени во бизнис заедницата на државата, која представуваат конзулите. А во Битола најчесто слушаме концерти и гледаме изложби, наместо најави за инвестирање. Културата останува највисокиот дострел на повеќето од 13-те величенствени, иако и во оваа област секој лично одлучува колку ќе се ангажира. Угледот и довербата која уживаат во локалната заедница, конзулите засега не ги преточуваат во успешно лобирање за привлекување на понекоја инвестиција. Иако желбата и на градот домакин и на жителите на Битола е да видат барем по една фабрика од секоја од земите што ги представуваат конзулатите во индустријската зона во изградба. Имајќи во предвид дека времето одминува, а парцелите велат се помалубројни, малку време останува по честните конзули да ги засукаат ракавите, да го помешаат опојниот мирис на парфемите со потта под пазувите и да сработат нешто на што ги повикува и меѓународната конвенција која им ги овозможува сите дипломатски привилегии. Скапите костуми и убавите шминки подобро ќе изгледаат на отворањето на некој производствен погон, отколку на пиењето кафе на широк сокак.